Во Скопје се одржува конференција на тема децентрализирано управување на прекуграничната соработка на Република Македонија со Албанија и Косово, која што беше отворена од страна на државниот секретар на Министерството за локална самоуправа Сашо Стефановски. Оваа работилница е втора од овој тип и целта на истата е воспоставување на систем за децентрализирано управување со втората компонента од ИПА фондови, односно формирање на односи за комуникација и нивна координација меѓу институциите, се со цел средствата од европските фондови поефикасно да бидат искористени во прекуграничните проекти, истакна државниот секретар во Министерството за локална самоуправа Сашо Стефановски. Ние ќе се трудиме што повеќе да искористиме можноста да влијаеме и да олесниме работата на општините при аплицирањето за ИПА фондовите. Имено во Министерството за локална самоуправа формиране на работна група која што има за цел да ги согледа проблемите при можноста на општините да ги користат ИПА фондовите и во наредниот период да излезе со мерки кои што ќе значат олеснување на функционирањето на општините и подобро аплицирање за проекти, се разбира на времено аплицирање и поиздржани проекти. Стефановски додаде дека двојно е зголемен бројот на апликации за повлекување на средства кои што би се искористиле за реализација на прекугранични проекти во Албанија. Во таа насока на македонските апликанти им се достапни околу 7,5 милиони евра. Инаку во моментов е отворен повикот за средства кои се наменети за прекугранична соработка со Грција. На денешната конференција присуствуваше и словенечкиот експерт од оваа област, Димитри Пур, кој што истакна дека ИПА фондовите се од исклучителна важност за малите земји како што е Македонија, поради тоа што голем дел од територијата на државата може да користи средства за прекугранична соработка со општините од соседството. Инаку преку компонентата за прекугранична соработка за периодот од 2007-2013 година на Македонија и се достапни секоја година по 5 милиони евра.